at the bottom of the garden, among the birds and the bees. A little lot of little people, they carve a part into these. There's Creepy, Black-Eyed, Green and Dumpy. Keep it a secret now, please. There's Zippy, Happy and there's Sweet Pea, and all the Poddington peas, the Poddington peas. Веселите Грашковци. Рок група на Цветко. Влечко беше многу зафатен, тој го прошета целиот Грашкоград, лепејќи плакати на секој слободен ѕид. Грашковците можеа да прочитаат дека таа вечер се организира игранка во универзалната сала. На игранката требаше да настапи рок групата на Цветко, но имаше само еден мал проблем. Тој заборави да им каже за настапот на другите членови на групата. И покрај тоа што немаа доволно време, Буцко, Ветерко и Џумко решија веднаш да почнат со вежбање. Во целата мешаница никој не забележа дека еден од плакатите беше однесен од ветерот. Плакатот одлета дури до замокот на Лошко. Лошко го најде плакатот. Имам добра идеја. Пред самиот почеток на игранката се појави Џумко со својот тапан. Тој не внимаваше каде оди, па како и обично се сопна и падна на нос. Во што е проблемот? Го запраша Влечко. Додека публиката доаѓаше во универзалната сала, Џумко повторно имаше проблем со рамнотежата. Но за среќа, тапанот остана неоштетен. Цветко беше загрижен, бидејќи игранката веќе започна. Чудно, помисли тој. Каде ли е нашиот тапанар, да не му се случило нешто? Џумко најпосле стигна при крајот на првиот дел на игранката. Неговиот тапан сѐ уште беше неоштетен. Ќелавко, водителот на приредбата, се накашла и го најави настапот на групата. Но, излегувајќи на сцената, Џумко повторно се сопна, тапанот летна во воздухот и се скрши. О, не, воздивна Цветко, ова не ни требаше. Но групата сепак реши да продолжи да свири без тапан. Буцко ја отвори футролата од својот контрабас, но внатре наместо инструмент ја пронајде својата резерва од сендвичи. Беше штета да се фрлат, па тој ги изеде сите сендвичи и падна во несвест. Е, сега сме готови, очајно промрмори Цветко. Ич гајле да немаш, го тешеше Ветерко. Шоуто мора да продолжи, ќе свирам дупло побрзо за да надоместам за другите. И тој почна да свири толку брзо, што ги скина сите жици. Неверојатно, воздивна Цветко. Сѐ ми се чини дека игранката ќе заврши неславно. Грашковците беа многу разочарани, а уште повеќе се загрижија кога ги здогледаа Лошко и Пиратот. О, не, извикаа грашковците. Што ли сакаат сега? Стигнавме ли навреме да ѝ се придружиме на групата? Запраша Лошко. Да, да, во еден глас одговорија грашковците. А Лошко и Пиратот ѝ се придружија на групата. Иако беа лоши грашковци, тие сепак беа добри рокери. Игранката продолжи, а стомакот на Буцко играше улога на тапан. Down at the bottom of the garden, among the birds and the bees, a little lot of little people, they call the Poddington peas. There's Creepy, Black-Eyed, Green and Dumpy.